Секоја почит, колега, меѓутоа не ви ја разбирам репликата. Значи, нема да трошиме зборови за важноста на институцијата, а после тоа кажувате нешто што се направило или не се направило. Институцијата, како институција, треба прво да ги знаете надлежностите, во кои рамки и како таа постапува. Значи, не е во нејзини рамки. Таа си ги дава сите препораки доколку има криви во делот на јавното обвинителство. И понатаму тие се процесуираат. Нашата надзорна расправа, нашиот надзор, односно работата ние како парламент, е во делот на разгледување на сите поединечни извештаи што ги дава Државниот завод за ревизија во рамките на парламентот и следење на препораките, посебно од тие делови каде што имаме заклучоци во тие рамки и од комисијата и од парламентот. Така да не ги мешаме клупчината. Зошто и како правосудството, вашето реформирано и досега што вие сте направиле во тој дел, навистина не е тука да ги мешаме лончината. Ние како законодавна власт и она што ние како дом го правиме е ова во таа надлежност. И затоа треба да трошите зборови, меѓутоа да знаете која е надлежноста и што Државниот завод за ревизија работи. Диме Велковски, реплика.